Господи, Исусе Христе, Сине Божи, помилуй меня грешного. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возлюбени во Христа Бога, браќи и сестри, Христос воскресе! Вистина воскресе! Христос воскресе! Вистина воскресе! Христос воскресе! Вистина воскресе! Радосни донеси. Ни ја донесе Господ денеска радоста што ја имаше светата Фотини, рамна апостолица, Самаријанка, која што го сретна Христа Господа на бунарот од нивниот и нашиот патриарх старозаветен Јаков. И Христос започна разговор со таа жена која што не му припаѓаше на еврејскиот народ и поради што тој разговор Христов како евреин по тело со Фотини, жената Самаријанка по тело, не беше правилно разбрано тогашниот свет, кој што беше врамен од рамките и со рамките на старозаветната библиска историја. Се уште не знаеа точно кој е Христос. И жената, разговарајќи со Христа, немаше појма со кого разговара. Само знаеше дека разговара со човек кој што му припаѓа на народ, кој што не би требало да ја обрне никакво внимание. И тоа му го кажа Христос. Откако Христос директно побара од незе да му даде вода да пие. И бидејќи таа се двоумеше како да постапи, Христос ја соочи со една друга вистина. Кога би знаела со кого разговараш, не јас тебе, туку ти мене би ми побарала од водата жива. Оној кој што од неа пие, никогаш не ожеднува. Од оваа вода што бунарот на патриархот Јаков ја пие, веднаш потоа ожеднува. Овој став Христов, жената Самаријанка, светата Фотини, тоа е нејзиното право име, иако во евангелското четиво името нејзино не е запишано, но таа заврши како христијанка и со името што го кажавме предно. Од чисто практични причини тогаш таа му кажа, па добро, тогаш добро е ти да ми дадеш од твојата вода жива, за никогаш повеќе да не ожеднува и да не доаѓам овде од градот до овој бунар за да се напијам вода, јас и моите дома, и со истата да ги напојам домашните животни наши. Тоа го разбра буквално. А потоа Христос ја соочи со природата на водата жива, дека таа вода е водата на Духот свет со кој што треба да се храниме и да се бориме за потоа тој, по неговата сила божествена, нас самите да не претвори во непресушни извори на вода жива која што ќе ни се дава и ќе истекува од нас за да им се даде на сите околу нас. И потоа Христос ја праша за незиниот социјален статус, дали е омажена,
И таа му кажа дека не е омажен. А Христос, како човек кој што вистински човек и вистински Бог, вистински познавач на срцата човечки и на животите човечки, за кого што тајна нема и не може да ја има. Ја соочи со низината животна вистина, точно одговори, правилно, немаш маж, но си имала 5 претходно, но и ово што сега го имаш не ти е маж. И таа била шокирана од тоа што Христос и го кажа. Запрепасте. И останала нема повеќе. Гледам дека си ти голем пророк. Толку можела да му каже во тој момент. Но веднаш отрчала во градот и им соопштила кој им дошол. Кој им дошол во гости. Тој им рекла на своите сограѓани, се знаеше за мене. Браќи и сестри, тој начин на действување не е карактеристичен за Христос. Тој не сака никого да го збуни со неговото се знае. И просто да го присили да му верува. Бидејќи патот на слободата е патот по кој што треба да се патува за да се стигне до него. Секој обид да бидеме фасцинирани, шокирани, спунети и во таква една духовна состојба втерани во некој тор на кого што не му припаѓаме и не сакаме да му припаднеме е злосторство. На тој начин денеска действуваат неброените секти. Од сите провениенци, индиски, протестантски, римокатолички, идеолошки, философски, психолошки, секакви. Бројот веќе не им сега. Но принципот на действување е тој, да не збунат со аргументите со кои што располагаат и така онемокени и паднати пред силата на логиката човечка, да им се предадеме себе си и нашата животна судбина. Но во чии раце. Христос таа методологија не јаса. И никогаш не ја користи. Во случајов имаше средба со една благоразумна жена, длабоко вкоренета во својата религиозна традиција и предање. Таа за неа многу настани од Стариот Завет беа јасни. Знаени, но не и беа јасни од типот на, да речеме, каде треба да се поклонува. Самарјаните тоа го правеле на најблиската гора до нивниот град. Некаде вие евреите велите и пишувате дека треба во Ерусалим да и се поклониме на вистината на врховниот религиозен авторитет. А Христос ги кажа дека географијата во тој поглед не игра никаква улога. Ниту градови, ниту брегови, ниту пустињи, ниту планини, туку личноста, пред се личноста и над се личноста. А во личноста или личноста е тоа што треба да е, ако е исполнета со дух и совест. Оној кој што има дух и духом свјатим ни ја открива и ни ја сведочи вистината Господња, е човекот кому треба да се поклониме, односно не него како човек, туку на оној кон кого што тој, вистинољубивиот
човек, брат или сестра наша не приведе. Затоа Христос имаше потреба некои работи да ги соочи, за да и го собере умот на едно место и сите аргументи со кои што умот нејзин располагаше да ги насочи во вистински правец. Да не биде нејзиниот ум, нејзините умни способности да не функционира според принципот на расејување на умните енергии, а енергиите на умот се расеани онолку колку што има или постои прилив на информација во нашиот ум. Примајќи ги, ние им се предаваме. За толку сме расслабени и немокри. И лесен плен на оној кој што ја има за цел нашата душа, нашата слобода, нашиот живот, нашиот ум, за да не впрегне во работа за изорување на туѓи ниви, а не на нивата Господня. Ова евангелско четиво е навистина чудесно. Неможно е човек, читајќи го, а да не се поистовети со судбата на светата Фотина. Истото ни се случува денеска. Може би тоа што нејзе и се случило некогаш е многу поизразено присутно денес. И затоа ни треба Христос. До Него се доаѓа со пост и со молитва. Постот и молитвата се навистина средство, кои што не приведуваат кон целта. Ама тие го определуваат и начинот, и стилот на нашето живење во овој свет, вака како што го гледа. Че според стилот на живење да не познаат дека сме Христови, дека сме христијани. Дека се што работиме, се што мислиме, се што произведуваме на умен план, на физички, секаков друг творечки план, сето тоа го чиниме како напор, како подвиг, како аскеза, за да се стигне до него. Не нештото е целта на нашиот живот, туку тој, а тој е некој, а не нешто. Тој е Христос. Вистината, самиот Христос на Пилата му кажа, не е нешто. Но не му кажа јас сум, бидејќи вистината стоеше пред Пилата. Пилат стоеше пред вистината. Исто така. И ги имаше сите дарови што природата на човекот ги имаше, а од Бога и се дадени, за да ја позна. Стојќи во толку голема близина до него, да се остане слеп, е просто неможно. И Пилат не остана целосно слеп. Тој осети, почувствува дека си има работа со некој кој што е многу посебен, подруг од сите други. Така, најмили мои, и ние да му допуштиме на Христа Господа да влезе низ портите на нашите срца, во срцата наши, да му тој милостивиот да му биде срце на срцето наше и да не открива нас како негови. А секоја наша средба со некоја друга самаријанка, со некој друг самаријанин, да биде средба во која што тој, другиот, преку нас ќе го види него во срцата наша. Амин. Амин. Христ. Верата Твоја те спава.